Почитувани претставници на медиумите, имам особена чест и задоволство да го најавам отпочнувањето на проектот за реконструкција на азбестните цевки во Крива Паланка со полиетиленски. Имено, ова е еден од горливите проблеми со кои што се соочуваше во изминатиот период Крива Паланка, не само од еколошки аспект, туку и од аспект на загуба на огромни количини на вода и постојани дефекти кои што се јавуваа заради одржување на самата водоводна мрежа. Со отпочнување на овој проект, кој што е финансиран од Владата на Република Македонија и Европската инвестициона банка, обезбедени се околу 13 милиони денари или 210.000 евра, со кои што средства ќе направиме зафат и ќе ги замениме азбестните цевки со полиетиленски цевки, и тоа на улиците Моша Пијаде, Партизанска, 11 октомври, 8 октомври, Борис Кидрич и Херој Карпош. Предвидено е целиот проект да трае 8 месеци, но според она што е првичен договор со изведувачот, очекуваме овие активности да завршат многу порано.